Цели 13 години се ветува изградба на нова болница во Струга. Кој како седна на министерската фотеља во здравство, уверуваше дека е обезбедена дури и локација на државно земјиште вдолж магистралниот пат Струга-Ќафасан. На терен во меѓувреме се изградија разни трговски центри и други објекти, но не и болница. Докторите мора да имаат соодветни услови за здравствена заштита на пациентите, вели директорот на Струшката болница. Дел од објектите во старите и дотраени згради, направени во 60-тите години, и бараките каде што се сместени одделенијата се нефункционални, без просторни услови, со амортизирана инфраструктура. И бидејќи нема ништо од најавите за нова болница, тој работите ги зеде во свои раце. Не постои повеќе, колку што знам, тој проект. Јас можам да кажам кои се моите идеи. Имаме модуларна болница која, не знам дали три или четири во Македонија од тие модуларните болници ги имаат сите атести за работа. Значи, поминато сите безбедносни процедури и мерки и потполно може да се стави во функција. Сега стои празна. Имаше целиот шут од болницава, стари железари, расипани рентгени, кревети, сето тоа беше изнафрлено. Во Струшката болница ври од пациенти, кои како да чекаат хотелска соба, а не болнички кревет. Ние не шиеме кошули, туку спасуваме животи, велат докторите. На дел од одделенијата се изведуваат интервенции на многу тесен простор, буквално не можеме да се разминеме. Од Министерството за здравство велат дека ќе се изгради нова болница, но кога ќе дојде време за тоа? Не е стопирана изградбата на болница во Струга, но за 2025 во план е доизградба на болница во Кичево, која почнала да се гради во 98 и Штипската, која почнала со градба во 2011, но уште не е завршена. Тие две болници да се изградат, па потоа ќе се размислува за изградба на нови болници во 2026 година. Во модуларната болница на почетокот на идната година ќе биде префрлено инфективното одделение, интерната дневна болница и амбулантите за гастроентерохепатологија. Старите амбуланти ќе се срушат, а на тоа место ќе се изгради хируршки блок. Инаку во изградбата на новата болница многумина препознаваат вносен бизнис, бидејќи според најавите на локалната власт, за истата инвеститорот нема да плати ниту денар комуналии, а без пари ќе го добие и земјиштето на постојната болница во центарот на Струга.